Започнаа активностите за реконструкција на кровот на Штипската гимназија „Славчо Стојменски“. Станува збор за инвестиција вредна над 5 милиони денари, финансирана од страна на Министерството за образование и наука. Кровот на гимназијата ќе се реконструира прв пат откако овој објект бил изграден. Ова е инвестиција преку Министерството за образование, повеќе од 5 милиони денари за општина Штип, за образовна институција како што е гимназијата „Славчо Стојменски“, нешто кое што во минатото беше комуницирано дека е потреба, затоа што откако практично е изграден овој објект, никогаш досега кровот не бил реконструиран, нешто кое што не е видливо, но е суштинска потреба и за безбедноста на учениците, но и за сите наши сограѓани кои што го користат централното градско подрачје, имајќи во предвид дека во минатото до нас често стигнуваа поплаки секогаш кога е ветровито. Предвидено е активностите на терен да бидат завршени летниот период, а крајниот рок е за 6 месеца. Ќе се замени стариот лим, а доколку има потреба ќе се реализираат и останати градежни активности во Штип. Која што опфаќа проверка на постоечката носечка конструкција, која е во добра состојба, и промена на целокупниот покривен материјал горе од лим во нормално некој посовремен материјал, односно сендвич панел. Министерството исто во својата буџетска програма, доколку се јави потреба по ургенција на општината, ќе одвои исто средства и за некои други градежни активности и од училишната инфраструктура. Исто така работиме и на многу други училишта во целиот овој регион. Со ваквите активности на терен се работи за подобрување на условите и за учениците и за наставниците, а со промената на кровот конечно ќе се стави крај на опасноста која постоеше со години наназад. Нескриено е задоволството и лично мое и на сите колеги, затоа што конечно нашата гимназија ќе го добие заслужениот кров кој што повеќе пати имаше обиди да се направи. Особена благодарност до Министерството за образование и градоначалникот и општината за нивната координација и брзото дејствување на проектот што беше испратен до Министерството за толку краток период да може да помине целата постапка и да се реализира. Се надеваме дека конечно нашето училиште, нели, ќе има уште подобри услови за работа и го заслужува тоа, а самото тоа го препозна и Министерството и затоа уште еднаш ќе кажам голема благодарност. Освен во Штипската гимназија „Славчо Стојменски“ се работи во неколку останати образовни институции, со што се инвестираат директно во образованието.